За една недела ќе се знае колку чинат рекламите на тројцата председателски кандидати. Според новите изборни правила, наредниот петок ДИК треба да им ги плати фактурите за изборната кампања на радиодифузерите, печатените медиуми и на порталите. Ден пред тоа партиите ќе поднесат финансиски извештај за сите приходи и расходи во кампањата, а агенцијата за медиуми ќе достави извештај за платеното политичко рекламирање. Ова се први избори на кои државата директно ќе ги покрие овие трошоци. Другите побарувања како рекламен материјал или закуп на простор може да се финансираат од партиска членарина или од донации, максимум 3000 евра од физички и 30000 евра од правни лица. Вкупно секој кандидат може да потроши 3,3 милиони евра или 110 денари по запишан избирач. Токму овој дел од изборниот законник е недоволно прецизен и треба да претрпи измени, сугерира ДИК. Веќе направила договор со Народна банка за навремена исплата на средствата. Од другите трошоци и на овие избори, како и на предходните, најскапо ке чини гласот во диаспората. Трошоците се проектираат на 25 милиони денари, бидејќи за само 1800 гласачи, 265 членови на избирачки одбори треба да патуваат до 32 гласачки места ширум светот. Иако има голем интерес, нема да има гласање во Бразил и во Малта, како и во Сиднеј, бидејќи таков е законот. Заради тоа и заради стимулирање на иселениците, време е за нов начин на гласање во диаспората, електронски со висок степен на заштита, со фингерпринт, со конзуларни ден, или на друг начин, треба да одлучат партиите, вели првиот човек на ДИК Оливер Деркоски. Членовите на ДИК сугерираат само пријавување на администрацијата за учество во изборите. Сегашниот принцип на случаен избор на над 35.000 вработени во јавниот и државниот сектор и обуката пред секој избори има повеќе слабости и мора да се измени. Нов изборен законник е необходен, посочува ДИК. Постојниот е донесен во 2006 и е менуван 29 пати. Сепак и на овие избори се применува без поголеми проблеми и без дополнителен надомест за членовите на ДИК.